Уште еден вработен од брзата помош во Штип е позитивен на коронавирусот. Станува збор за возач на амбулантното возило кој работел во друга смена, а не во истата која од вчера е во изолација. Присуството на коронавирусот кај него е потврдено денеска, пошто тој е ставен во изолација, но за сега е неизвестно дали со него ќе заминат и останатите колеги од смената. Во моментов, таму во изолација се 7 вработени, заедно со предходната смена која фаќаше 6 лица. Оздравствениот дом информираа дека за сега имаат капацитет да одржат нормално функционирање на службата. Сега за сега не. Имаме лекари, имаме екипи, можеме да го замениме сето тоа. Вкупно 6 здравствени работници во Штип се позитивни на COVID-19. Вирусот е присутен кај 2 вработени во брзата помош и кај 4 во клиничката болница во Штип. Заразени се 1 лекар и возач во брзата помош и 2 медицински сестри и 2 физиотерапевти во болницата. Оно што е нејасно е дали здравствените работници се заразиле на работа или надвор од неа. Тешко можеме ние да го претечем и да кажем да тој се заразил на работа, тој е заразил там. Значи нашиот здравствен персонал покрај работи во пациенти има и сложи и секој се одговара за него, дали се дружи, дали бил во контакт со некој и така. Мојата со последните случаи, имаме одошката анкета што е во детективите молиште, не може да утврдат од каде на инфективното одделение во Штип се хоспитализирани 24 пациенти. Имаме 21 пациент лежечки кои што се со потврдена коронинфекција и 3 пациенти кои што се сомнителни, за кои што се уште чекаме резултати. Во моментот од најте 21 имаме 1 пациент кој што е во тешка состојба. Се уште се трудиме да му е дадеме најнеопходната нега, имаме уште 3-4 пациенти кои што периодично имаат потреба од давање на кислородна подршка, а сите останати се во, да кажем, ајде, стабилна клинична слика. Во меѓувреме, државата ќе ги зајакнува капацитетите на општините за справување со корона пандемијата, по примерот на земјите од Европската Унија. Градоначалниците на општините со најмногу позитивни меѓу кои и Штип, во понеделник ќе бидат дел од состанокот на Комисијата за здравство. Практично решавањето на проблемот со кризата здравствена во Европа се сведува на локално ниво, на микрониво и веќе градоначалниците го земаат приматот на понуда на мерки и превентивни мерки и излез од таа криза, бидејќи увидува и европските држави бидејќи не може генерално државата да биде во карантин заради некои локални избивања на пандемијата и мислам дека тоа кога и да е ќе од наесен ќе мораме да го примениме и ние да се прилагодиме на новите трендови кои што се во Европската Унија.